Pozdrav familijo, ja sam Nekix, dobro ovdje vo novo video. Deneska ljudje ke pravam novo porazlično video, no zato mislim neka ke vidite interesno. A deneska pravime rekreiranje na sliki od makedonski youtuberi ili ti poznati makedonski youtuberi. Napišite dolu vo komentar koji sakate da vidite vo sljedna epizoda, znači da vidite od makedonski youtuberi. Ne mora da je youtuber, ama da vidite некој вака малце попознат, така да денеска ќе видиме како ќе ги реагирам јас, тоест ќе ги рекреирам тие слики. Мојме да започнеме. Значи прва слика е од Стефонатор, што е сцена на скалите, така да ќе пробам јас на многу сличен начин да направам. Значи како ќе гледате оваа слика, ќе пробам да ја направам многу во сличен начин. Јас се надевам дека ќе биде баш онаа по-интересно, така да, ајде да видиме како ќе спане таа слика. Значи, првата слика беше тоа, така да, значи, прва локација беше ова, гледате, значи, ги тргнав от таму. Кога се веке тој е, ги тргнав, значи, патики ви 300 глупости, да не биде после, не, малце бе, значи, гледам колко што можам по-професионална да биде сликата, а не биде само обична, така да, вака изгледат првата слика со Стефонато. Окей, така да, ой ме на втора слика, а втора слика е за денеска. Од Бамбо е првата, т.е. втората слика, да видиме, значи, каде што бил као ослабнат. Така да, немам ништо против мислам ова, него само да го направам чисто од шала, така да, ајде да видиме како ќе испадне. Ова е првата слика од Бамбо. Втората слика беше тоа од Бамбо и знам дека за малце по-глуп пример, но ајде реков да биде малце на по-различен начин, да не биде сите да речам на баш истин начин и така да. Втората слика беше тоа. За GP ја имам оваа слика шо е надвор, така да тешко да ќе направам некоја слика ваква, но јас зато ќе се пресечам и ќе се ставам во фотошоп на негово место, така да ајде да видиме како ќе изгледа тоа. Така да луѓе, тоа би било тоа за ова видео, јас се надевам дека ви се допадна. И последна слика од GP, Стефонатор и Бамбо, што ги правев, а последна слика беше од GP, само така да немојте ме сватите погрешно. Лайкнете да го сагате вакво уште видео, не само со лайкнете да го сагате уште вакво видео, сабскрајбнете и станете Nekix Family. А ние сегнеме на тоа видео и рапа, па и рапа.